Зајакнуваат економските врски со Чешка. Вицепремиерот Александар Николовски и министерката за енергетика Сања Божиновска, заедно со високи владини претставници, се во посета на Прага на заедничкиот состанок за економска соработка. Од преговори за нови странски инвестиции преку презентација на туристичките и енергетски потенцијали на земјава, тие остварија значајни средби со своите чешки колеги и бизнисмени. Вицепремиерот Николовски е задоволен од посетата. Разговаравме во однос на можности чешки компании да се вклучат во изградбата на инфраструктурните проекти во Македонија и македонски компании да дојдат тука во Чешка да работат. Тука е соработката и во енергетиката, која што е нов предизвик, не само за нас, туку за цела Европа. И се надевам дека оваа добра политичка соработка која што постои помеѓу двете држави ќе биде надградена и на соодветна економска соработка. Она што е особено значајно е што Чешка става на располагање еден голем фонд кој што е преку нивната државна инвестициска банка, која што може да помогне разни компании кои што би инвестирале во делот на нивни инвестиции во Македонија или во дел на нивна економска активност. Чешките компании ја презентираа својата напредна технологија во енергетскиот сектор. Божиновска беше во посета на хидроцентралата Тушимице, а фирмите од Чешка се понудиле и да го поделат своето знаење и искуство во евентуална подготовка за изградба на мали нуклеарни централи, доколку Македонија во иднина би била заинтересирана за вакви вложувања. Има многу заинтересирани компании, тоа се сериозни компании кои работат и на пет континенти. Сега имав средба исто така за SMR, значи тоа се мали нуклеарни модули. Чешката Република има соработка со Rolls-Royce од Англија, иако е тоа нешто што ќе биде во 2035, меѓутоа уште од сега се работат на тоа. Они исто така ќе градат и нуклеарни нови централи. Тука е започнат, меѓутоа ни ја понудија нивната експертиза. Македонија се надева на повторно воспоставување на авионската линија Скопје-Прага. Вчера вицепремиерот Николовски потенцираше дека била представена и можноста за нова авиолинија од Охрид до Карлови Вари. Денеска од ТАВ Македонија рекоа дека се оптимисти на позитивен исход од преговорите. Yesterday we had a nice meeting. Имавме убава средба со туроператорите во Прага. Со нас беше и чешкиот амбасадор од Македонија. Направивме презентација за Македонија, за туризамот во земјата и сите можности кои ги нуди. Од градовите, винариите и сите убавини кои ги имаме во Македонија. И сега активно работиме како да ги споиме двете земји. Двете делегации потпишаа протокол за продлабочување на економската соработка и реализација на заеднички иницијативи. Од Прага за Алфа телевизија, Тања Попова.